На жениве перцепцијава му е 360 степени. Ние маживе ко вакви сме, ко во една точка. Женава не, човеку. 360 степени перцепција. На пример, еве да речиме, јас да треби да одам леб да купам, јас ко некој глуп ќе слезам в продавница, ќе купам, ќе се вратам и тоа е. Глеј колку е банално. Колку е ограничено. Жена да треба да купит леб, и то таја ако посакат. Не ти да ја речеш: „Ој, куп“, кој си ти, бе, мајсторе? Кој си ти, бе, да ја пушташ дамава по леб да купела? Ало, бре, мајсторе. Таја внатрешно, длабоко, интимно, ако еден ден посакат, со своја лична, сопствена волја, на пример, во хороскопот ако е, ако имат ретрограден Меркур и ретардиран Сатурн. И речи: „Денес, значи, леб треби да купам, аха.“ Гле одма колку е појако, ќе слезит, ќе тргнит по леб, пред зграда комшивката ќе ја најде: „Здраво, шо преш?“ „Убо, ти шо преш?“ „Убо, еве, по леб, ти?“ „Јас Скопје ќе одам.“ „Убо, ќе дојдам со тебе.“ Глеј колку е. Оп, нова сезона! Таму Скопје ќе ја запознаат: „Ова ми е комшивка, ова ми е другарка од средно.“ „Шо ќе ја преш?“ „Е, ја ќе идам у Дубаи.“ „Супер, ќе дојме и ние.“ Ќе тргнит по леб, ојде Скопје, Дубаи, преку Токио, онде, преку ќафасан ќе се вратит назад. После два месеци ќе дојд дома и ќе речиш: „Купи леб.“ „Не. Не работеја.“ А?